За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите свински бут во сос за дивеч. Чешнињата лук ги сечкаме на парчиња по должина. Месото го посолуваме од сите страни. Го нарусуваме со мелен црн пипер. Потоа го засекуваме месото со нож на повеќе места. Чеповите ги полниме со парчињата лук. Корените од пашканат ги сечкаме на парчиња. Морковите ги сечкаме на кругови. Потоа гранчињата целер ги сечкаме на парчиња. Месото го набрашнуваме од сите страни. Во тенџера на оган го ставаме путерот да се растопи. Додаваме и масло. На загреаната мрснотија го пржиме месото. Откако ќе порумени од сите страни, го вадиме месото од тенџерето и го ставаме во огноотпорен сад. На преостанатата мрснотија ги пржиме парчињата пашканат, морков, листовите целер и ловоровите листови. Додаваме една лажица брашно, оцетот и 100 милилитри вода. Откако зеленчукот ќе омекне, го тргаме тенџерето од оган. Содржината од тенџерето ја додаваме во огноотпорниот сад. Налеваме 150 милилитри вода. Потоа ги додаваме зрната црн пипер. Го покриваме огноотпорниот сад и го ставаме во рер. Печеме 90 минути на температура од 200 степени. Зеленчукот од огноотпорниот сад го претураме во цедалка врз тенџер. Потоа го гмечиме зеленчукот со лажица. Лимонот го цедиме во цедалка и лимоновиот сок го додаваме во тенџерето. Ја додаваме и киселата павлака. Претходно сварените компири ги сечеме на половина. Половинките компир ги редиме од едната страна на чинијата за сервирање. На двата краја на чинијата до компирите украсуваме со листови рикула. Месото го сечеме на парчиња. Парчињата свински бут скалесто ги редиме од на другата страна на чинијата за сервирање. Со црпалка компирите и месото ги преливаме со сосот за дивеч. Врз сосот нарусуваме мелен црн пипер. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни околу 2 часа и 15 минути.